Превентива во детска градинка во Штип испаничи родители и направи случај. Паниката се дигна откако повеќе интернет портали пренесоа вест за 15-месечно дете од Штип кое се бори за живот по голтнат отров за глувци. Ваквата информација повеќе од експресно беше отфрлена како невистинита од страна на одговорните во градинката, според кои случајот бил повеќе од безопасен. Имено, внимателноста на персоналот била резултат на претходно извршена дезинфекција и дератизација на кујната и ходниците од страна на Центарот за јавно здравје и фактот што детето се допрело до подот од ходникот. При излегување на учителката со детето надвор од занималната заради промена на памперси и слични работи, детето допрело до површината. Таа се посомнела на лошото, што е најнормално, во случај да не дошло детето случајно во допир со такви некои средства, а сите деца знаеме дека ги буткаат арчињата во уста. Поради ова. И заклучивме заедно дека треба исто така законски да постапиме, да го викнеме родителот и чисто заради безбедност на детето и повисоките здравствени институции да го проверат случајот до крај. Клиничката слика на детето со ништо не упатувала на постоење на сомнеж за труење, но превентивно лекарите ја направиле потребната процедура. Се преземени сите мерки на претпазливост и како резултат на тоа детето е испирано, желудничето, од повратените маси, испираните маси, не се најдени сегменти, односно остатоци од било каква хемикалија или отров кои се користени во претходниот викенд. На барање на родителите, детето е однесено и за Скопје, каде лекарите го потврдиле наодот на своите колеги од Штип. Испитувањата покажуваат уреден наод со никакви компликации и знаци дека евентуално доколку го земало тој отров, стигнало во циркулацијата. Инаку, од градинката потенцираат дека дезинсекцијата и дератизацијата се прават редовно за време на викендите и тие се дел од законските обврски за заштита на здравјето на децата.